подржувате овие протести, да. Кај што ќе се случуваат, зошто? Зашто не одговара локацијата. Во истиот двор школу има таму. Оне во рамките на школскиот да, двор се прави? Да. Да, а вие дали знаете точно што ќе има таму? Не знаеме ништо, не сте информирани ништо тика. Па зошто протестирате кога не знаете точно што ќе има? За да не бива таа работа, ние чекаме градинка пред 5-6 години. Вие сакате да има градинка на тоа место? Да, да. Да, нема градинка во Тимјани? Нема. Има потреба. Една школа е само. Дали вие мислите дека овој објект одговара за тие деца? Шо воен на затвор тие деца 24 часа да ги затвори? Нити дворно место, нити... Не, не повише на затвор, миличе. А башка шо 10 часа дневно нема вода во село. Тоа е пус. Нема 10 часа дневно... Па, денеска има вода, ути министерка ќе дојде да ви каже. Тој дневно е и не само Тимјани, ки не готино е. 10 часа нема вода. Па, од 11 до 4 денски нема вода и од 10 ноќта до 5 сабајер. Колку години е така? Јас сум 60, од која памта не ставамо така. А дали вас ви се виде ова сега како можност повеќе зборам за вие ваши проблеми да зборувате или вие сте директно се противите на директно сме за директно бе како затоа што не држи вода, не држи вода. Некој да таму значи подобро место за тие деца да се помислат, а не па да го прават. Далеку од тоа дека сме против децата, никој не посекува такви деца. Има подобри локации, што може празна седе на болница, нашата болница во Неготино е празна. Ама оние рушат Будимир Капија, рушат направен објект. Тие деца не се на улица, па ајде да ги сместиме. Нека ми објаснат зошто го рушат објектот. Ама нема потреба ни три ни едно. Нема против ништо, ама едноставно ајде да речем, еве вие речете, бидете од наша страна. Секој дневно сте овде кај секој сад. Дали ќе ви одговара тоа дете да го гледаш затворено овдека? Тоа дете сака зелено да излези малце, паркче да има овдека, вратите затворено. Па ако е за во затвор, носете ги во затвор, не овдека. Греота се и тие деца. А ве молам, а не сте информирани, вие не сте информирани дека сте дезинформации, дека ние не сме ги сакале тие деца. Тоа не е точно. Кај се условите за тие деца? Само тоа е причината дека само тоа е причина. Нема услови. Децата во градинка ќе има условија, за други деца нема. А значи, воопшто не сме, беше ветување. Говорете okay. ми, значи за децата ваши во градинка ќе имали услови? Да биде на сред село да нема такви луѓе. Какви луѓе? Па Стиме Никола, какви луѓе треба да има на сред село? Нека има луѓе како што треба луѓе. А де вие ќе дозволите ли до школо? А сега за три деца. А после уште за колку ќе стане? А видете како јас ја прашам. За какви тоа ги сметате вие деца? Кои ја не ги сметам за ненормални, меѓутоа зошто во Димир Капија се одделени, не се у центарот, него тука у центарот не ги носи. Затоа сметаат дека треба да бидат во инклузија, потоа што да бидат во населено место. Па нека остана таму. Нека или вие не сакате да бидат. Не, ја мислам дека нема услови за тука. Тоа се мали деца, излегуваат на одмор. Идат тука. Шо ќе видат оно? Да не да е срамота, ние не сме против. Грево за респект, не сме против за децата. Меѓутоа, они се мали деца, стресни ситуации за ние тие ќе бидат. Стресна ситуација ќе биде за тоа дете. А градинка, и беше ветено дека градинка ќе биде. У ни еден проект нема дека ќе биде дом за вакви деца. Тие деца са нездрави. Тие деца работат се и сашто. Да не се изразам пред народот тука. Значи се блочуваат голи, се покажуваат кој е. Се веќе не дај Боже. Значи го имав тоа прилика. Како тоа дете тоа утре тоа ќе испадне, а ја го позади школата, еве го тоа паркот на школата. Како тоа дете утре ќе испадне, а луѓето се ненормални, така да речеме нели. Мог да чува тоа. Како он може се облече голо, а нашите деца гледаат? Немо е место, ние не сме против децата. Ние сме против тоа да не бидат на воа место. Да биде надворот од настанавка. Кажи. Види, тоа не дај Боже, тоа ние беме таму, имаме прилика, има таму на 7 саат, например, му дават инекција, ако не е доволно таа инекција, оно паѓа, оно прави све и свашта, у 12 саат од 00 мора оно апче и инекција да примат, тие деца, ја таа прилика сум ја вишу, затоа кажувам, не е местото тука за тие деца.